Пако па ако имаме кате, ке се префорлиме на неа, па потоа да ги спратиме гостиве, а јас ќе ја продолжам и со содржините овде во студио. Кате, за солнета или не, каде си? Овој пат, каде си во МКЦ, така? Да, во МКЦ сум. Поздрави ги во МКЦ, повелете со програмата. Во МКЦ сум и Да. Во МКЦ со Сумнина ти ќе кажаме што ќе се случува. Имаме ќе ова е почеток на една убава соработка со Младинскиот културен центар. Ти ни ги отвори вратите и ќе имаме вакви линковски вклучувања за да им кажаме на нашите гледачи што е она што не смеа да пропуштат или што се сите содржини кои што ги нуди Младинскиот културен центар. А, ова утро сме заедно со Ивана Балабанова, таа е еден од организаторите на а, еден интернационален танцов фестивал и камп, затоа многу повеќе ќе ни кажа таа. Добро утро, Иван. Добро утро и добро ве Што ќе се случува се? Сабота и недела во МКЦ. Така, а, оваа сабота и недела ќе се реализира седмото издание на Интернационалниот танцов камп и фестивал Битрикс Танцова Лига, а, кој што е, да речеме, еден од нашите најголеми и омилени проекти на Битрикс Културниот Центар. А, станува збор за а, случување во кое што аа соработуваме со многу тукашни, мислам, хореографи и предавачи од земјата и од странство. А со цел да донесеме на некој начин едно по образование и можности за едукација на младите а, танчари во земјата. А со цел нели да, мислам да, да некако и помогнеме на танцовата земја да расти да да, да напредува. Овие саботи нелак има различни типови на случувања, со тоа што одреден дел од програмата е отворена за пошироката јавност, останатиот дел е достапен само за кои што се имаат пријавено на кампот. А туку имаме танцови работилници, значи со предавачи од земјава и од Србија, Грција и Франција, а тоа се гости кои ни доаѓаат како и uh, отворени настани вечерни кои што вклучуваат uh, надправар за млади кореографи со нели идеја да им се даде можност да се презентираат и афирмираат, uh, потоа All Styles Battle, тоа е м м еден настан кој што е доста познат во уличната култура, всушност uh, станува збор за фристел uh, битка uh, каде што танчарите се надпреваруваат еден спрема еден uh, во, во импровизација. практично. Uh, и втората вечер во недела, ќе има танцови перформанси од неколку локални танцови клубови и од сите оние предавачи кои ќе бидат присутни на кампот. А, дополнително, uh, во недела ќе имаме и една посебна програма која што е всушност резултат на еден одличен проект кој што го сработивме со uh, американската амбасада. А, uh, тоа е ВАДА, uh, Виртуалната Американска Танцова Академија, каде што учествува 60 танчари од земјата од јануари до овој период сега, завршувајќи ги првата и втората фаза. Па и сите тие, мислам, делот тие учесници кои што успешно заврши академијата, ќе имаат свој перформанс, кој што беше подготвен од еден предавач од Америка. Тоа е предавачот Антони Армстронг, или во танцовиот свет познат како Слим Буги, и еден од најдобрите фристайлери, танчери, кореографи во светот. И да, ќе има повеќе нешто така што ќе биде, мислам, дека интересно за публиката. Иде дека ја слушам Ивана, ми доаѓа да прашам како изгледа тоа ден на еден танчар. Yeah. Та многу слободно време или не е така? Зависи кој танчар. <laughs> Зависи кој танчар. Да, оние кои што се комплетно посветени на својата професија, поголемиот дел од времето на својот живот го поменуваат во сала. Оние кои што го прават тоа за хоби нормално не е, не нема потреба да да поменуваат толку време во во салите, меѓутоа Генерално, за да успееш во оваа професија, потребно е да постојано работиш на себе и на своето тело. И тоа вклучува најмалку 4-5 часа во денот да се поминат во сала. Вежбање? Исклучиво во сала. Има и останати понатаму активности. Вежбање, да. Значи, а како изгледа ден? Станувате наутро или ова заради нас станавте и моравте да дојдете овде? Јас не, јас станувам наутро. Пак и речам, зависи од луѓето, меѓутоа... Тоа... А uh, зависи од кој, зависи за кои танци се и зависи во кој контекст работат. Значи доколку се е нормално нели дел од танцева академија или пак работени во национален театар сите да тие работат од утро до попладне, како и секоја нормална работа. Тодека пак приватните центри почесто работат во попладните часови, значи после 5 часа. Така да секој со својата рутина, меѓутоа горе доле сите оние кои што баш сериозно работат, во одреден дел од денот поминуваат барем 5-6 часа работејќи на тоа што го сакаат. Не споменавте име кои што се светски познати. Каде е Македонија во однос на танцот? Добро прашање. Оно што се трудиме е да издигнеме Македонија се повеќе, а, нели, а, во светски рамки. А, и мислам дека а, Конкретно идејата и со овој овој танцов камп што го правиме ние и останатите фестивали кои што се организираат во земјава, идејата е токму тоа да се позиционираме на мапата на светот а, како на некој начин лулка а, на квалитетна танцова а, квалитетно танцово поднебие. И мислам дека добро ни оди за сега, со оглед на тоа дека танцовата лига е во моментов еден од најголемите кампови на Балканот. Добро некако е препознаено од останатата, мислам од региони кои што се во околина на Македонија. И веќе низ годините ни доаѓаат и гости од другите земји кои што ги посетуваат часовите сега заради короната нормално не можевме да да не можевме да имаме е, голем број нели на присутни сето тоа меѓутоа се надевам дека како што ќе се олабаваат мерките како што ќе заврши пандемијата дека ќе имаме можности повторно да ги отвориме вратите за сите и, и да бидеме... И срц, срцата ни се секако отворени. да. <laughs> <Okay. laughs> uh, Во ова линковско вклучување скл... скл... кај го искористам да ви честитам, иако декември ќе треба да го почекаме, Битрикс ке слави голем јубилеј, 10 години честитки и уште 110 да се дочеката. А uh, uh, кажете ми до од октомври па се до декември ке има настани кои што треба да се споменат. Mm, така, точно. Да, искрено многу сум срекна затоа што успеавме да достигнеме, да, достигнеме, да го достигнеме првиот поголем јубилеј Uh, така да во декември, поточно на 14. декември, славиме 10 години од Битрикс. И од тие причини целата оваа програма која што ја концепиравме за годинава е направена така да буквално немаме слободен ден, кога сме веќе кај прашањето колку време сме во сала. Uh, првиот од поголемите настањања е Интернационалниот uh, Камби фестивал сега, утре и задутре веднаш недела дена подоцна започнуваме со една друга платформа, тоа е платформата Bitrix Specials, која што а, оваа година пак има мини јубилеј 5 години од постоење, тоа се станува збор за отворени танцови работилници кои што ги одржуваат предавачи од Македонија и од околните земји. Идејата е да се достапни за а, нашата цела целосна танцова заедница за да им помогнеме или да имаат континуитет во, во едукативни програми. Uh, Само што ќе заврши Битрик Special, uh, се надавам одиме на надпревар во Софија, доколку нели нема некои промени со uh, затворање и mm отворање -hmm. на границите, да. И потоа концерт за 10 години Битрикс. Каде ќе биде, да знаеме? Во МКЦ. Да. во оваа сала? Во оваа сала, да. Да знае да зборува сала, во какви ли се приказни ќе кажа? Mm, за мене најубавите приказни, затоа што растејки нели процесот на, на своето растење во, во танцовата заедница и особено во, во однос на, не само на, себе си како танчер, него особено во однос на реализацијата и креацијата на различни програми, а, нема институција која што мене лично ми помогнала, како што Младинскиот културен центар го сторил тоа, зашто сум им неизмерно благодарна искрено за тоа што потребно ни е, особено кога сме млади да на некој начин не уки за тоа како одат нештата институционално и организацијски. А, потребно ни е да имаме ментори кои што ќе ни помогнат нели да ги направиме првите чекори во во тие останати во тие барања. да, и барање и води во, во, во културата и уметноста кои што не ни се познати кога доаѓаме од позиција само нели на танчар или на креатор на на содржина. Значи сакате баш оваа сала. Многу ја сакам. <laughs> да, дефинитивно. Добро. А, кога е се отворените денови сите гледачи само да ги поканима, кога може да дојдат и што може да дзирнат? Сабота од 8.30 часот може да ги погледнат над приворот Добре. на младите корографи, Да, 8.30 на вечер. може да ги погледнат над приворот на младите корографи и остал во недела се со времен урбаните хорографски минијатури. Истоот 8.30 на вечер. Добро. Да. Ивана, многу ви благодарам, посакувам успех како и векана ме ве отворено во пред декември, пред 14 декември да најдете време за нас во Утринска нателма од другата страна, тамо во студио, може? Обавезно и фала ви на вас. Ето, студио, тоа беше оно што ќе се случува, односно не на ти, Ивана, тоа што беше оно што ќе се случува сабота и недела. Поздрав од студио. Ете линк, тоа е тоа. Се шегувам. Фала ти, Кате. Јас сум овде на три фронта. Те слушам тебе. Па, Васко ни е веќе стигнат втор фронт таму то шо малерот. Знаеш како е ба-ба-ба-ба. И овде веќе се подготвувам за оно што следува за гледачите. Така да се снаодјаме. Супер, да, одлично. е емисија во живо. Така е, мора да се најдеш. Така е. Те очекувам со Соња Алексовска. Така е, поздрав, се слушаме, никаде по... Никаде по 10 и пол, така? Па да, околу 10 до 11. Тука негде ќе се договориме со Соња Лексовска, ќе зборуваме и ќе посветиме така а, внимание и за незинато дело за Тоше Проевски, а и за самата наша легенда Тоше. Поздрав, Кате, поздрав, чао, чао.